guests who have graced this event by coming here today. Thank you all. Ви благодарам за убавите зборови, што не поканивте тука сите нас и за убавите зборови кои останате присутни. Ви благодарам. Distinguished guests, ladies and gentlemen, students, добар ден. Почитувани гости, дами и господа, студенти, добар ден. I'm pleased to be here today to address this organization and celebrate the renovation and improvement of this job club, and to applaud the Strumitsa Employment Service for delivering a new service to the unemployed youth, a five-day workshop on the work readiness skills. Чест ми е и мило ми е што сум денеска да го прославиме реновирањето и подобрувањето на овој работен клуб на Агенцијата за вработување во Струмица. И исто така да ве поздравам за тоа што започнавте еден курс за обука за млади невработени, 5-дневна работилница која што се заснова на вештини за наоѓање на работа. We all know there's a high unemployment rate in Macedonia, but that does not mean that no one will get jobs. Сите знаеме дека има висок степен на вработеност во Македонија, но тоа не значи дека никој нема да добие работа. Some people will get jobs because they have skills that are needed by businesses. Некои ќе добијат работа бидејќи имаат вештини кои што се потребни за одредени бизниси. Some people with interviewing skills will be able to explain what it is they have to offer to a business. Некои кои што имаат вештини за добро интервју ќе можат да објаснат зошто тие се најсоодветни за таа работа. These people who have the skills and who can explain what they can offer to a business are more likely to get hired. Тие што знаат како да објаснат што треба да добијат во однос на една работа имаат поголема шанса да бидат вработени. We at USAID are working to reduce the gap between the skills a student have and the skills needed in the current job market. Ние во USAID работиме на тоа да го премостиме јазот за вештините кои што ги имаат работниците и вештините кои што се потребни на пазарот на труда. We're also helping people learn the skills needed to gain employment in new firms. Исто така и сакаме да им ги пренесеме информациите за тоа кои вештини се потребни за да се стекне нова работа. This improved jobs club is a concrete demonstration of our assistance. Овој подобрен работен клуб е конкретна реализација на тоа што имаме ние да понудиме. USAID Youth Employability Skills, or YES Network, provided furniture, equipment, and study materials. Младинската мрежа за стекнување на вештини за наоѓање на работа, YES мрежата на USAID, овозможи мебел, опрема и материјали за учење. We also provided training on work readiness skills to the job club staff, who provide career coaching and soft skill training to the registered unemployed. Исто така ме овозможивме обука на персоналот на Агенцијата за вработување за вештини за подготвеност за работа, кои што исто така ќе понудат совети за кариера и меки вештини за тие што се регистрирани како невработни. Чува чест и задоволство што сум дел од оваа свеченост и по повод отварене на реновираниот и опремен центар за вработување на Агенцијата за вработување на Република Македонија во Струмица, како е дел од церемонијата на доделување на сертификатите за успешно завршената обука од програмата подготовка за вработување и за работа. Еден од најгорливите проблеми во Република Македонија, па и во нашата општина, е секако проблемот со големата невработеност. Овој проблем не може да се реши преку ног, ниту пак во целост може да биде искоренен. Но секое макар и деловно решение за намалување на невработеността ќе значи многу за сеукупниот амбиент во општеството и заедницата. Токму затоа мрежата ЕС проектот на USAID заслужува целосно внимание и поддршка од сите релевантни институции. Огромно е задоволство што Струмица е еден од трите градови во Македонија по Крететово и Битола во кои се спроведуваат активностите за реализација на овој проект. Вклученоста на локалната самоуправа во ЕС мрежата ни овозможува да бидеме активни чинители заедно со училиштата и компаниите во помагање на младите да имаат успешна кариера. На тој начин ќе се овозможи добра усогласност меѓу понудата и побарувачката на пазарот на трудот и намалување на невработеността. Се разбира улогата на Агенцијата за вработување
невладиниот сектор, средните стручни училишта и општината е од големо значење за обезбедување тимска работа, комуникација и лидерство кои без сомнение ќе ги дадат посетуваните резултати. И сакал на крајот да ви го пренесам поздравите од градоначалникот Зоран Заев, кој поради неодложните обврски беше спречен да присуствува на денешната свеченост, како и неговите честитки и заложби за успешната реализација на проектот. Честитак и ви го реновираниот и опремен Центар за вработување и успешната програма како дел од мрежата ЕС проектот, ви посакувам целосно исполнување на поставените цели. За потекнување на вработувањето на младите луѓе. Како фирма која има контакт непосредно со млади луѓе, побаравме да бидеме дел од овој проект. Проектот ни одобри 5 млади практиканти да почнат во фирмата да добиваат искуство, а после тоа, со пауза од можеби 6 или 8 месеци, двајца од овие вработени најдоа стално вработување во фирмата, кој до ден денес си најде активно запослување во фирмата. Се надавам дека тоа нема да биде крај, како фирма сме отворени за сите млади да дојдат да побараат совети за нивниот дел од работата и со тоа да стекнат нови знаење и искуства за понатамошната работа. Корисници на програмата на Агенцијата на вработување на Република Македонија, Riversoft Computer активно е вклучен во сите дејности од оваа програма. Во изминатиот период корисници сме на повеќе практиканство и на две субвенционирања. Нашата компанија во иднина мигрира и стои на располагање на сите наши млади луѓе од општина Струмица за совети за вработување и за се останато што ќе им биде потребно, исто така и на Агенцијата за вработување на Република. Ова е 5-годишен проект на УСАИД Македонија, веќе влегува во втората година на имплементација. Јас ние го викаме ЕС Network или младинска мрежа за стекнување вештини на вработување. Има две цели примарно.
првата цел е да се подобрат вештините кај младите, значи да се подобри понудата на работна сила на пазарот на труд, а втората цел е да се подобри комуникацијата помеѓу страната на побарувачката и страната на понудата, побарувачката нели приватниот сектор, а понудата образовните институции, зашто слушаме постојано дека образованието не произведува кадри какви што сакаат во приватниот сектор да вработат. А од друга страна, образованието вели нас приватниот сектор не ни помага да ги разбереме подобро потребите и не навлегува во образовните институции. Ние се трудиме, значи, овие две цели да ги постигнеме преку неколку активности, клучни три новини што сакаме да ги воведеме или да ги вратиме, всушност, тоа постоело кај нас и во некој постар систем. Првото е учење преку работа, каде што се вклучува практиканството, меѓутоа има и други форми на учење преку работа, посета на компании и слично, за да си одберат една професија младите. Втората работа е професионална ориентација, како што уште ја викаат кариерно советување, за исто да си да знаат кои се нивните афинитети, способности младите пред да одлучат за каква професија би сакале да имаат. И третата работа е новина во светски рамки, нели се смета дека веќе по исто толку важни или дури поважни од техничките вештини се меките вештини или преносливи вештини. Тимска работа, лидерство, комуникацијски вештини и слично. Е, сега ние наместо проектот тоа да го прави, не го работи канцеларијата на ЈЕС мрежа, не работи директно со младите, туку ги оспособуваме нашите институции во Македонија за кога ќе затвори проектот да продолжат да постојат овие услуги, значи во училиштата средни, во агенцијата за вработување и опфаќаме младински невладени организации да може да ги нудат овие обуки на младите и понатаму и во иднина.